Флора и Улис, Кейт Ди Камило. Поглавје 1. Роден циник. Флора Бел Бакман седеше на бирото во својата соба. Беше многу зафатена. Правеше две работи одеднаш. Ја игнорираше мајка си и читаше стрип со наслов "Возбудливите авантури на Светко". "Флора", викна мајка ѝ. "Што правиш таму?" "Читам", ја одговори Флора. "Сети се на договорот", викна мајка ѝ. "Не заборавај на договорот." На почетокот на летото, во момент на слабост, Флора направи голема грешка и потпиша договор во кој стоеше дека ќе се потруди да се држи подалеку од идиотските комични стрипови и ќе се посвети на светлината што ја нуди вистинската квалитетна литература. Тоа беа точните зборови од договорот. Зборови на мајка ѝ. Мајка ѝ беше писателка. Беше разведена и пишуваше љубовни романи. Кога сме веќе кај идиотските комични работи, Флора мразеше љубовни романи. Всушност, мразеше романтики. "Мразам романтики", гласно изговори Флора и се допаѓаше како звучеа зборовите. Си ги замислуваше како лебдат на неа во облаче за текст. И успокојуваше тоа што и лебдеа зборовите над глава. Посебно негативни зборови за романтика. Мајка ѝ честопати ја обвинуваше Флора дека е роден циник. Флора сметаше дека тоа беше точно. Беше роден циник кој отворено се противеше на договори. "Да", си рече Флора, "јас сум токму тоа." Ја наведна главата и им се врати на авантурите на неверојатниот Светко. Неколку минути подоцна ја прекина силна врева. Звучеше како во дворот на Тикамови да слета младен авион. "Што ли е ова?" рече Флора. Стана од бирото и погледна низ прозорецот и ја виде господја Тикам како се вртка низ дворот со една блескава и огромна прва смукалка. Личеше како да го смука дворот. "Нема шанси", си рече Флора. "Па кој смука двор?" Всушност, се чинеше дека господја Тикам не знаеше што точно прави. Повеќе личеше како првосмукалката да управува со неа, а првосмукалката како да беше надвор од контрола, или пак незиниот мотор, или така нешто. "Баш одштрафено", рече Флора гласно. Тогаш забележа дека господја Тикам и првосмукалката се движат право кон една верверица. "Еј", рече Флора, тропна по прозорецот. "Внимавајте", викна. "Ќе ја соберете верверицата со првосмукалката." И само што ги изговори зборовите, тие повторно необично и се појавија над главата. "Ќе ја соберете верверицата со првосмукалката." Едноставно, не може да се предвиди какви реченици би можеле да кажете, си рече Флора. Например, кој би помислил дека таа некогаш во животот ќе каже "ќе ја соберете верверицата со првосмукалката"? Но тоа што таа го кажа воопшто не беше важно. Втора беше премногу далеко. Првосмукалката беше премногу гласна, а и очигледно беше и цврсто решена да уништува. "Ова злодело мора да запре", рече Флора со длабок и суперхеројски глас. "Ова злодело мора да запре", беше реченицата која што скромниот чистач Алфред Т. Лизгало секогаш изговараше пред да се прерасне во светлосен џин кој се бори против криминалот. За жал, Алфред Т. Лизгало не беше присутен. Каде е Светко кога ти е потребен? Не дека Флора навистина веруваше во суперхерои, но сеедно. Стоеше на прозорецот и гледаше како првосмукалката ја проголтува верверицата. "Пуф, вумп, багумба", рече Флора. Ако сакате да знаете што се случува во остатокот од оваа книга, можете да ја најдете во продажните салони на Либи.